Така, Барса. акција, ајде. Рајо Барса. Опа. Кај сте бе корнери? О, добро вечер, Што добро прајде? вечер. Што правиш? Еве Поштовање. гледам такмици за викендов, што да пишуваме. Абе, понуда нешто. добив Доби. Лапај си. Да бе да, Како која е процедура? Брат, спортлайф картичка треба да имаш. Добро. Ваква е. Аха. Треба да поднесеш да подпишеш во неделјската обложувања на Спортлайф или Аха, онлайн. Мислам аха, дека онлайн многу се чека, многу се чека побрзо ќе ти биде во Така, да бе, добро, идам пред зградата, таман, одлично, супер. И значи идам таму. на име, презиме, нели си даваш сите податоци и Така, ќе И ми дава картица и после си идам да, дома. таму ќе ти биде ваучерот, можеш Да. лозинка и юзернем да Аха. најдеш и имаш многу И бенефити. ти ми кажаш 4 фиксни, ја Четири, да, идам сигурно. и лапаме кафанче. Ако ме слушаш, Што да. треба. To give Chelsea a place in the Champions League final. The headline has been written. Unbelievable! Здраво и добре дојавте во четврта епизода од втората сезона на Скратен корнер. Пред да започнеме со било што, ќе ве замолам да скролнете малку надоле и да стиснете на оноа црвеното копче subscribe, бидејќи ве нема доволно на нашиот YouTube канал. Ајде. Чекаме. Во ред, фала ви. Момци, сега преваѓам на вас. Како сте? Тале. Тале има предност. Ајде. Одлично. Ова е голема промена од минатите две епизоди. Дај ми причина зошто. Се погоди времето. Сонче ова е. Океј, да, ми се свиѓа кога правиме такси муабет во нашиот подкаст. Владко, кај тебе? Ја нема да бидам оптимист, одлично ќе бидам добар. Само заради тоа што Барселона изгуби, барем за нешто бев управо и морам да се извинам на Тале за Ливерпул и на сите највачи на Ливерпул и на сите општо познати на фудбалот, пошто кажав дека Юнайтед ќе покаже како се брани домашен терен. Изгледа покажа, ама само до трета минута. Добро, бевме веќе управо до коментар. некаде. Да, немам коментари, нека не се жалат зашто ругаме по Юнайтед. Пробав да ги бранам и мене ме расна така да оправдано. А оваа епизода ќе ги олабаиме малку. Да, Ветувам дека ќе ги само. малку ќе ги олабаиме, бидејќи стварно, мислам, прво имате премногу време во епизодиве посветено на вас. Се однесува на вас, навивачите на Юнайтед, а друга работа, чекаме форма да фатат. Ако фатат форма, ќе ги спомнеме пак. Мислам Добро. дека нема да исполнеме до крај на сезона, ама окей. Беше услов, ако фатат. Гледавте нешто интересен фудбал неделава, не гледавте, не ве интересира дербијата? Гледав интересен фудбал и можам да кажам дека гледав и работно бев на Ѓорче Струга и мислам дека Юнайтед скроз ке се вклопеше во играта на Струга и Ѓорче. Дерби, да. Извадеше барем нерешена со Ѓорче или со Струга. Добро, имаат брзи играчи Ѓорче, не е тоа, мислам, Самир Фазли е квалитетен. Така е. Тале не го прашувам, малце Барселона му го скрати оноа уживањето викендов, не те прашувам за таа утакмица. Не би рекол. Не. Тоа ми се допаѓа. Очекувањата се многу ниски од Барселона, моите очекувања лични се многу ниски од Барселона. Искрено посакував да победат на утакмицата или барем да извадат нерешено, ама тоа е квалитетот што го нудат играчите под водство на Куман, не е нешто вау. И да, целата сезона ќе биде оваква, јас сум помирен со сето тоа. Очекувањата ќе бидат големи од следната сезона кога ќе дојде нов тренер. Ако остане Куман до крај на сезона. Тоа е така. Така си е. Во ред, бидејќи имаме многу теми за разговарање и една тема која што е баш онака многу специфична и многу поделени мислења, очекувам барем од оние што не гледаат. Предлагам да го почнеме овој подкаст со Ајде. здравица. На здравје. Ајде, на здравје. За четвртата сезона, односно четвртата епизода Ја. од втора сезона. Почнуваме. Многу теми на Твитер деновиве, особено за скратен корнер поврзани. Протоколовите тренерки на Владко, нашиот кикс со предвидувањето за резултатот на Манчестер Юнайтед. Мој кикс.
Ке го наречам наш бидејќи сме едно. Да, се согласиме да послушаме Латши. Така е. Ама и многу други интересни работи кои што поминаа низ Твитер сферата деноиве, кои што баш онака некои не насмеа, некои не направија да се замислиме што точно се случува. Сакам да ги поминеме, затоа Тале ќе ти се обратам со веќе познатото. Што се твита? Првиот твит од Спартак Москва. Значи, Спартак изгуби од Зенит 7-1. Юнайтед изгуби 5-0 од Ливерпул, како што веќе знаеме. 2-2, 3+. И еве што постираат дечките, значи Том и Джери, као седиме на шина. I know that feel, bro. Да. Тоа е тоа. Јакото е што е од официјален профил на Спартак Москва, да. Спартак Москва многу ја ујаче играта на социјални мрежи последниве година дена, ги приметувам дека се тука со тимови како Рома, како Бајер Леверкузен што газат онака на социјални. Волсбург има добар Facebook, на Твитер не се добри, ама на Facebook се многу добри. Волсбург. Така што одлична работа врши админот на Спартак Москва. А кога сме кај тоа, јас приметив еден многу смешен твит за Роналдо. Да, кога сме веќе на темата за Юнайтед, значи сега завршуваме со Юнайтед и после не ве задеваме. Еве го твитот. Што и да е. Усте Роналдо, Шеси, Лопес Сала. Добро е. Спремене, да. Ја издржа машки до крај утакмицата. Сега реално до 90 Ја мислам да не мога поништа гол, Манчестер ќе вртеше таа. 100%. Да. 100%. Само тоа фалеше. Варе неголем противник. Таа трошка надеж фалеше само. Добро, следниот твит. Завршивме со Юнайтед, значи Толку е со Юнайтед беа завршени уште од 20 минута као. Добро. Чекај, исторам за душа. Следниот твит. Ова е Го видов. Сивуш Фалахи, Да, познатиот новинар кој што вели дека Спорт. Лацио Да, Лацио викендов во надпреварот од серија А го повика Романо Мусолини помеѓу 25 играчи во составот. Романо Мусолини, инаку, ако ви е познато презимето, тоа е поради тоа што тоа е правнук му на Бенито Мусолини. да, и замисли игра десно крило. Што би инаку? Мислам, Го влече, рајди. Добро. Таму е. Имам едно прашање сега. Види, знаеме сите за константните проблеми што Лацио ги има со нарекување фашисти, нацисти, СС Лацио и сите останати ствари. Здеканио го има и Да. Неделава се случи уште една работа поврзана со неонацизам или како и да сакаме да го наречеме, тоа е дека го отпуштија дресерот на клубскиот Орел поради тоа што ги отпоздравуваше со фашистички поздрав навивачите на Лацио. Дали им требаше овој потек општо вака од пиар гледна точка? Дали им беше потребен овој потек со Романо Мусолини? Дечкото не доби ниту минута, ниту ништо. Очигледно не менја ништо тоа. Очигледно Еден по не еден. менја ништо. Тоа е тоа, едноставно изгледа да си викат окей, нека не викат како сакаат, ние ќе си тераме по наш. Да, ама зашто тогаш би го избркале дресерот? Така, клубска политика на Лацио. Да, следниот твит. Осман Дембеле е подобар од Мбапе, според Серж Гнарби. Да, ова стварно онака размислувањето ми Дали е нормален? на момент ме зачуди. Знаеш дека стварно беше работава дека е официјална изјава од Гнабри. Збор за еден надпревар, конкретно ако е изваден од контекст, може да се согласам, меѓутоа Дембеле има потенцијал, има се, меѓутоа многу е склон на повреди, многу е дрско да се и безобразно да се каже дека Осман Дембеле е подобар од Мбапе, да играат на различни позиции и се тоа, меѓутоа Видеото беше за кои се најдобрите, односно лидерите помеѓу младите играчи во фудбалот. Кој е, да речеме, најдобриот млад фудбалер и тој отиде, да, ако се работи вели помеѓу оние двајца французи кои што се таму на врвот, Дембеле пред Мбапе според мене. Не знам според кој квалитет, не знам според кои параметри. Батферд зашто лани испадна. Види или прави провокација или Гнарби,
релативно млад е и се уште му треба време додека почне да ги сваќа работите малце посериозно. Има 25-6, не верувам. Па, добро, на 25 што правеше ти? Не знам, твитов од детска. Се шалам. Од дневна твитов. Да, добро. Имаме една многу интересна тема за вас, ама се враќаме по оваа транзиција. Бидете така. Без разлика дали зборуваме за овој викенд, за минатиот викенд или било кој викенд во изминативе 2, 3, можеби нешто повеќе години, една тема константно се провлекува низ наративот на фудбалскиот свет, а тоа е дискусијата околу видеоасистентот, односно популарно наречениот VAR. Прашањето за вечерва, што стварно многу ме интересира вашиот став за ова, е дали VAR навистина го подобри судењето во фудбалот. Видовме неколку случаи дури сега неодамна, дали во репрезентативниот фудбал, дали во клупскиот фудбал, кои што беа во најмала рака дискутабилни, дали беа оправдани одлуките, мислам финалните одлуки. Да. Така што ме интересира вашиот став чисто, дали го гледате како некој позитивен новитет во фудбалот, дали го гледате како нешто што е деструктивно према фудбалот, дали го гледате дека помага, дека не помага и општо е дали ви се допаѓа фудбалот во пост-VAR периодот. Ќе почнеме од Владко овој пат. Бидејќи Талија имаше предноста минативе два пати. Ајде, еве, Дали го подобри фудбалот или судењето, тоа е дискутабилно да се каже. Дека го смени начинот и пристапот на игра, да. Дали ми се допаѓа фудбалот во време на VAR, ќе останам рамнодушен и да и не. Не знам, зависи до ситуација. Има моменти кај што ме фрустрира, кај што очигледно е прекршок или офсайд, кај што не се ни дозволува да се прегледа, нели, видеоснимката од VAR, видео асистент рефери. А во други моменти некогаш правдата се задоволува преку VAR, ако очигледен офсайд, нели, се поништува погодок. Од друга страна ме нервира тоа што нема јасно одредени правила кога се прегледува VAR снимка. Тоа останува на слободна волја на судите. И не знам, мислам дека VAR-от малку помага на судите и го држи нивото на судењето малку на едно повисоко ниво, нели? Го води судењето, меѓутоа се уште има дискусии да или не, дали се фаворизираат некои одредени екипи, одредени лиги, особено во Лига на шампиони се поставуваат такви прашања. Добро е да има VAR и мислам дека уште повеќе ќе биде позастапен и нели како напредува технологијата ќе биде повеќе вклучена во фудбалот, како што сме сведоци во повеќе спортови како што има како во НФЛ, во тенис, во небитно да не набројам сега, може да се набројат уште 30 спорта намалку. Мислам дека ќе еволуира се повеќе и повеќе. Дали е добар? Добар е, меѓутоа не до толку колку што очекував да биде. Ќе завршам тука со мене, не знам. во ведното излагање. Како и секоја нова технологија, нов продукт, нов процес, потребно е време додека почне да се применува и откако ќе почне да се применува се гледат кои се фалинките. Нормално, не можеш да знаеш што старт што ќе биде окей, што нема да биде окей. И они мислам дека со секоја наредна сезона прават improvements, прават подобрувања на вклучувањето и каде се вклучува и колку се вклучува VAR во судењето. Сега, VAR е алатка. Помошна алатка, да? Алатка. Значи, ако мене ми дадеш, не знам, длето, јас од летото ќе се чука по масата. Не знам што да правам. Ама дај ми го на некој мајстор што знае што да прави со тоа длето и ќе ти направи, не знам, иконостас. Не знам, нешто ќе направи со тоа. Значи, имаш нож, можеш да лупиш компири, да направиш мофрит или можеш да отапаш човек. Тоа е VAR, алатка. Исто, некои правила кои што се наметнати во фудбалот не соодветствуваат со тоа што е фудбалот како игра.
Значи има некои правила кои што се толку безвезални и ти вика, аха, окей, јас ќе се водам по тоа правило и пресекувам тука без уопште да размислам фудбал wise. Да, на пример кој е правило? Еве, да речеме правилото со тоа конкретно за такмицата Италија со Шпанија кога беа во куп на Франција со Шпанија. Франција со Шпанија, се извинувам. Да, финалето од Лига на нации, од оваа. Значи, тоа беше како сулудо да досуди на таква утакмица. Во финале, судијата не отиде да погледне уопште како изгледаше целата таа ситуација и одговорот за тоа дека досудиле окей, можеби запиша негде во правилата, ама треба да си, како ти кажам, не си вработен во администрација по правилник да се водиш цело време и така да донесуваш одлуки. Значи, фудбалот е жива материја, не е правила, строго правила, има многу елементи кои што влијаат. Се согласувам, треба судиите да имаат нели слобода на одлуки, ама мислам дека не ги користат правилно или се на народски кажано се прават будали. Но ми е Милош овака ги почнавте баш оваа дискусија ја почнавте баш со излагање на оние баш правите моменти во она што им спречи на повеќето фудбалски фанови во однос на варот. Слободата на толкување и начинот на кој што се употребува и она нели алиби моментот во варот. Никој повеќе на судијата не може да му каже ти ќе бидеш суспендиран поради ова, што видовме дека ете со Чуне Чакир се случи, имаше катастрофално судење на преварот Атлетико Мадрид против Милан, сите го осудија, дури и судската федерација и го извади за да не биде казнет тоа што тој се повика дека јас сите одлуки ги донесов во консултација со Варсобата. Варсобата на мене ми посочи така, ако сакате повелете казнете Варсобата која што содржи 6 луѓе. И УЕФА се реши да не го казни. Ама тоа е правилно од страна на Чакир, бидејќи како што знаеме УЕФА и претходно веќе 5-6 години пред варот веќе се судијата е во комуникација со луѓе што се надвор од Апсолутно. Меѓутоа, нели појдовната точка на ВАР беше правењето на правилна одлука. Мислам дека беше многу поттикнато од најголемиот можеби случај на грабеж, да кажеме, во блиската историја на фудбалот, кога Анри ја елиминираше Ирска од пласман на европско првенство или на светско. На светско изглед... Да. 2014 светското ја елиминираше Ирска со игра со рака во 16-тник. Очигледна игра со рака кај што си ја подмести топката, потоа како беше изнуди пенал од истата таа акција и Ирска испадна. Заради тој гол. Инаку Ирска беше во предност. Тогаш имаше и судии во Точно ти тоа што го спомна петиот, шестиот судија кои да се поброи. Точно пред него се случи, меѓутоа мислам дека беа премногу преплашени да елиминираат една таква репрезентација на Франција во која што игра еден куп звезди во заминување и сакаа да им дадат едно последно испраќање кое што испадна дека беше дебакл. Значи нели отидоа на светското првенство, се испокараа сите меѓу себе. Реймонд Доменеш беше испуштен. Група не помина. Беше Ова насад веќе да. Ова ме потсеќа на ситуацијата Юнајтед кога заврши утакмицата у 97-8 минута, кога сме веќе ке тоа. Лани мислам дека со Брајтон игра и судијава свирна крај на утакмицата, луѓе почнаа да силат играчи во теренов и кога излезе после тоа пенал имаат од не знам од каде. Да, и да заврши утакмицата 2-2, после тоа Бруно дае гол 3-2, со чудом чекај малце пошто исклучи во утакмица и после гледам 3-2 завршиле. Чекај, како тоа ќе заврши 3-2 утакмица? Не можно ова. Излезе дека ствари отмаса да. И сега можеби не можеби, него сигурно тој момент највеќе ни пречи на сите нас кога се играат акции, оди до некаде, значи продолжува целата игра, па се враќаме пак назад на нешто што се случило пред неколку минути. Динамиката на утакмицата се губи со сегашната да кажеме со сегашниот начин на употреба на ВАР. Можеби во иднина ќе го совршат сето тоа и во реал тајм ќе може да проценат точно што се случува. И ова што спомнате за Чакир. Чакир, мислам дека и самиот треба да биде свесен, мислам сите суди треба да бидат свесни дека ако се случи некоја грешка во судењето, он е тој што е одговорен за таа одлука. Ако е правилно или неправилно, тие луѓе од ВАР собата
сугерираат и се студии, претпоставам и се тоа окей. Ама ти си ставен на терен, сите камери се сперени во тебе и ти си тој кој што пресекува. Дали ќе биде фаул, дали ќе биде пенал, дали ќе биде црвен картон или како иде. Ако е некоја дискутабилна ситуација, и те како треба да отиде да провери он самиот дали е тоа така или не е така. А не да се вади на тоа дека луѓето у вар собата му кажале дека не треба да свирне или треба да свирне. Интересно беше што го спомна Юнайтед со Брайтон, имаше таква ситуација во Бундеслига пред 2 или 3 години. Мајнц играше со Франкфурт, мисламе на полувреме беше 0-0 и скачаат веќе фудбалерите во тунел, озбилно. И судијата ги враќа еден изведувач од Мајнц само и од Франкфурт голман. Као може да проверат сите, као го шутира пеналот, мислам дека промаши, не е битно. Меѓутоа ги враќа и прв пат гледам онака беше као никаква логика. Меѓутоа му рекле од вар. Као што и самиот ти кажеш као да, треба да помага, меѓутоа мислам дека тоа може да се направи на пософистициран начин. Провар или контравар, Владко? Провар, контрафаворизирање на гиганти со вар. Одличен одговор. Провар, контравар? Провар, добро. И јас сум провар со тоа што ќе напоменеме дека како и секоја технологија, и оваа технологија на вар е совршена за онаа намена за која што користи. Меѓутоа луѓето, судиите, човечкиот фактор не се совршени, повремено можат да направат погрешна одлука, повремено можат да направат пристрасна одлука. Како и да е, панелот на скратен корнер е провар, меѓутоа чекаме конечно да почне да се користи како што треба. Сега одиме да си ги наполниме овие тука кригли, кои што можете да ги најдете на Sportlife маркетот. Бидејќи се празни, не се во најдобро издание, меѓутоа сега кога ќе ги наполниме, ќе бидат уште подобри. Ве оставаме на Јове. Бидете така. Во животот понекогаш правиш работи кои што не ги сакаш. Па така и ова интервју. Добро вечер, Гоца. Добро вечер, Јове. Добре дојде во Јове прашува фудбал. Добре најдов во Јове прашува фудбал. Гоца, тебе ќе те најавам како дизајнер и би рекол јутубер во обид. Да. Да. И дудук за фудбал. Тоа е одлично, да. Значи ги спојуваш сите три работи кои што се битни за да бидеш гостин во оваа емисија. Мило ми е. До сега викавме луѓе кои што се познати на YouTube и кои што имаат познати емисии, меѓутоа на сите што им вртевме оваа недела не беа достапни, па ти благодариме што дојде сепак. Супер, мило ми е што сум задња рупа на свирај. Па не би рекол задња, ама окей. Окей. Гоце, кажи ни нешто за себе, што правиш? У моментов сум... Добро, што мисли за женскиот фудбал? Има тако? Да. Окей. Супер. Дали би можел да објасниш офсайд со 3 збора? Пиле, крила и сечени. Каде игра Преснел Кимпембе? Зимбабве. Кажи ни сепак нешто повеќе за себе. Па се бавам со графички дизајн, ја го направив логото на скратен корнер. За без пари. Од љубов, не за без пари, од љубов го направив. Па мање више тоа, татко на едно дете, чекам второ дете, еве сега искочив, се брзам да завршам со интервјуот, да си го видам детето дома и отприлика тоа е тоа за мене. Дали знаеш кој победи помеѓу Реал и Барселона? Немам појма. Ти благодарам што беше гостин во оваа емисија. Исто и на тебе што ме покани. Пријатно. Пријатно. Тоа е се што треба, одлично, тоа е тоа. Дури полни кригли, билтенче, имаме се што ни треба за почнување на сегментот наречен Дерби на викендот. Дерби на викендот необично сегмент во кој што ги обработуваме некои од ајде да кажам најдобрите надпревари во текот на наредниот викенд што ќе се одиграат.
Сега очекуваме неколку добри, ама пошто Владко држи билтенот и ќе морам него да го прашам. Ајде, барај кодови таму. Која ни е прва? Во Бундеслига ми се свига Леверкузен со Волсбург. Леверкузен со Волсбург, добра Да, утакмица. таа Волсбург на- од пуштија тренер, да, Леверкузен го се зема многу Кофелд- добри. Кофелд што беше на Вердер, што добар тренер, ама за екипа во Лига на шампиони не е добар. Кец од мене. Бар Леверкузен. Се сложуваме дека е Кец. Се сложувам. Флориан Вирц, мислам дека ќе развали и против Волсбург. Вундеркид уште. Како што го правеше досега цело време. Да. Така, Се така, надам така. нема ми се случи уште еден Юнайтед Ливерпул. А да се Не там кажуваме. Хамба се сложува. Не кажуваме резултат Па овој со пат. англиско Лестер Арсенал. Леле, Лестер Арсенал одлична утакмица. Одлична утакмица. Оваа и ќе ја гледаме заедно. И Да. тоа инсистирам да ја гледаме заедно. Да. А мислам дека Лестер Утакмицата ќе даде гол со Арсенал сигурно. Тилеман е во одлична форма. Да даде Влади гол, Никола. апсолутно, да, може и да победи. Па да, има големи шанси. Не, сега, Проблеми има Арсенал со одбраната. Нешто као фатија некоја форма, фатија ритам, ама тесно утакмица, не знам. Даде ќе прими гол. Гол. Би рекол гол 3 плюс ко сигурица е да кажем. Гол. Сакаме, да. Да, гол сакаме. 3 плюс одличен гол. Бен Вајт, чекаме на тебе да го пуштиш Джейми Варди вака по линија една празна. И без да му кажеш ќе го И пусти. Обамејанг еден. Да, Мора да, да. Спајдермен да водиш Да. маски, ама Ти само дај си гол. да. Ќе проидам во Шпанија директно и после ќе достанам за Италија пошто е твое првенство. Си игра викендов најголемото баскиско дерби, да. Лидерот на табелата Реал Соседат против Атлетик Билбао, тимот со најдобра одбрана во Шпанија. Атлетико Билбао стварно е добар сезон, особено во одбрана, а Реал Соседат 9 надпревари поред е без пораз, има еден пораз само во првото коло против Барселона, така што биде Браво. одличен надпревар. Браво. Тип некој имате да предложите? Јас сум многу лош типувач. 1 до 3 гола, Може. 0-0 е тешко, 4 Да. гола на таков надпревар е Да. многу. Со Билбао добра одбрана не би Еден очекувал до над три 3 гола, гола. еден Да, до да, да. три 1 до 3 гола. 1 до 3 3 гола. Дај да видам малку. Италија остана на тебе. Чекај да видиме вака. Не, вака чувај. Ај молим те. Мукнато е. Еј, чекај бе. Рома Милан играат викендов. О, Затварам тука. Мислам дека ги имаме 4 утакмици за ливче, окей? да. Рома Милан играат викендов. Ги обработивме Рома во колото уствари кога Владко не беше тука. Малку ги искритикувавме, резултатот испадна дека на некој начин критиките биле оправдани со однос на тоа дека изгубија. Е Се- промашен пенал со Јувентус така. Да, да. Така што, да, и таму една контроверзна одлука што се надополнува со онаа варот, варот да. преска што го зборевме. Ама, од друга страна, по насмевката на моето лице се гледа како Милан игра сезонава. 9 од 10 добиени се уште се без пораз во лигата, ги победија и во доста тежок надпревар Торино, 1-0, фала Жиру. И сакам 9 од 10 би се свигал, пошто тоа се толку натпревари што Милан би ги изгубил во Лига на шампиони доколку одиграл 10 натпревари, меѓутоа нема да знае зашто ќе има само 6. точно така. А не ни е целта. Се фокусираме на другите надпреварувања. Не, мора. Не, види, Сега дека се радува. реално е така, не е дека не се Не сум радувам. насмеан, јас морам да се тешам со него, со тебе, тоа што моите се во втора лига и се дрва од долен дел на табело втора лига како. Причина за радост. Страшно. Типувам дека Милан ќе победи. Јас Кратко јасно. да се повторам со типот на било кога X, зашто верувам у Морињо дома, на гости не го сакам Морињо. Видовме во Јувентус, во Торино што се случи, видовме во Глимт што се случи, кај што прими 6 гола, побараше алиби во играчите, не ми се доволно добри како тие на Глимт Ги седна на трибуна, официјално не на изјава, клупа. да. Меѓутоа издржа против лидерот на табела, беше перфектен, беше Наполи сега дома, 0-0, не прими гол. Верувам дека барем едно полувреме може да издржи. Ја мислам дека Рома може да изненади, и дека вредно време Милан да изгуби. Меѓутоа не сум до толку убеден кој што бев против Италија минатиот пат, така што би одел сега со било кога X. Дури би се осмелил и Лошо на... дојдеш против човек од 1,94 со... Па и ја не сум, ама ваква немам градба. бицепс. Не, ни он низок. Jebi ga, да, ама Ако веќе. моето пиво, неговото тегови, така да... Се едно е. Да, мислам дека би одел со конечен X, само ја би се сложил со би
понудил било кога X. Полувреме или крај на Согласувам. речено. Имаме уште едно прашање само за вас, односно гледачите. Овие двајца повеќе не ме интересираат, ги дававме нашите типови, ќе ви се појават тука на екранот и ќе видите кои се, уплатете си го липчето патем, добитно е оваа недела. Прашањето за вас ми е, кој ќе го постигне првиот гол на надпреварот помеѓу Рома и Милан? Значи прв гол, стрелец, кој? Пишете ни во коментарите било каде, првите петорица кои што точно ќе одговорат, ќе добијат ваучер од 200 денари од нашиот малски другар Sportlife. И ако мислите дека ќе биде 0-0, пишете без гол ќе биде на прво, што е тоа. Тука ставаме одјава на дерби на викендот, а ставаме одјава и на епизодата уствари, така? Доста беше. Први Не, не, јадеме. Да јадеме, стиснете subscribe, ние одиме да се нахраниме. Тоа е тоа. Најбољи бургер у Рустикана. Не сум пристрасен. Искрено. Сега ќе го јадеш. Веге бургер. Момци, одлична епизода. Добра Не, емисија, добра стварно. епизода. И Гостинов добро истера, мисля, че Да. Гоце цар. Се нарачате ви, ја? Ајмо ние. Не. Абе, чекај, бургери? Да, веге, најбољи веге бургер брат у градов. Како викаше ти? Не нарачате, ја? Ма нема да јадеш. Само едно опшен не се бава, не може. Нема да јадеш со Пиеш нешто оваква на епизода. химии си, на химии си. Ајде, ако може. Чекај, малку си ја стрела, ја. Абе, молим те, ајде. Аки ми даш малку. Ај, земи си, ајде, мацни си тука.